И додека траеше летниот распуст, образованието не мируваше. Овде не зборуваме за учениците. Во некои училишта летото се користеше за реновирање, а новата министерка за образование среде лето кажа дека Министерството за образование и наука прави анализа во кои основни средни училишта може да се организира едносменска настава. За најавената настава во една смена на ниво на цела држава, министерката Јаневска објасни дека тоа е програмска определба на партијата, дека се однесува на основното и средното образование и дека следи период на градени услови за да може да се реализира. Некои училишта може тоа да го изведат и сега, но има и училишта во кои се работи во две или три смени. Во моментово Министерството се прави анализа, пошто онаму каде што има услови, ќе побараме тие училишта да работат само во една смена. Ова е значајно не само затоа што е поприродно учениците наутро одморени да доаѓаат на настава, туку и затоа што возможува подолг престој на учениците во училиште и реализација на многу дополнителни наставни и воннаставни активности, вели министерката за образование Весна Јаневска. Скоро месец дена подоцна, Министерството соопшти дека од 1 септември 124 основни средни училишта може да почнат со настава во една смена. Илија Василевски е магистер по образовен менеджмент, вработен во стручната служба на основното училиште Елпида Караманди во Битола. Со нас јавноста ги сподели резултатите од неговото истражување, што ги направи пред 14 години. Вели, ова е добитна комбинација за сите. Тој не смета дека треба да се почека да се намалат децата во паралелките, па тогаш да се прави едносменска настава. За децата не многу, за учениците. За наставниците исто така, малце повеќе ќе видат се ангажирани, меѓутоа ќе се докажат во професијата, уште повеќе, јавноста ќе заклучи дека училиштата сега се во една друга позрела ситуација, пофункционална. Наставната програма ќе се реализира во целосно, значи, освен она што е задолжителна програма, има и дополнителна додатна настава, има ученички активности, во наставни има и така натаму. Е, се, тие во двосменски училишта малку се подскратуваат. Се прескокнува, се подскратува и така натаму. Сега во фул ситуација, во фул верзија ќе се примени. 11.000 евра заштеда или 33%. Такви биле пресметките пред повеќе од една деценија. Значи, добитната формула е дека во едносменска работа се користат 12 литри нафта, затоа што уште со нафта се, ете, не се смена ништо, пред 14 години уште истата ситуација е, а во двосменски 18 литри, значи 33% помалку нафта. И рачунав јас, сметав за конкретно за Елпида Караманди училиштето како студија на случај, и гледавме дека во една смена некогаш околу 11.000 евра. Тогаш рачунавме, са не знам како се цената на нафтата како е. Значи 11.000 евра заштеда, 33%. Тој смета дека ќе се подобри и тимската работа во училиштата. Тимската работа. Сега наставниците во двосменска настава се гледаат поредко. Ако закажа состанок, добро, ако не, нико, мислам поредко, имат во различни смени се. Која би биле во една смена, би биле секојдневно тука, ќе комуницираат, ќе договараат заеднички активности и така натаму. На прашањето од Обштина Битола, дали има едносменска настава во училишта во Обштината, велат. Обштина Битола веќе има едносменско работење во подрачните основни училишта и секако дека тенденцијата на Обштината е во иднина да се создаат услови за едносменска настава во сите училишта. Во овој контекст необходно е зголемување на просторните услови, зашто во координација со училиштата се прават потребните анализи за понатамошните конкретни чекори, стои во одговорот. Од ресорното министерство вела дека едносменската настава се воведува секаде каде што има услови, а тоа се однесува и на основното и средното образование. До сега 140 училишта воведоа едносменско работење, а има најави и од нови училишта. А ги прашавме конкретно и за Битола дали има едносменска настава. Локалните самоуправи се задолжени за организирање на воспитно-образовниот процес во училиштата на нивна територија. Доколку нема услови, потребно е да работат на нивно составање со цел воведување на едносменска настава. Секако и Министерството ќе го помогне овој процес, стои во одговорот. Инаку едносменската настава се воведува паралелно со продолжениот престој на учениците во училиште. Ефектот е повеќе димензионален, велат од ресорното министерство.
Па така, осем економскиот аспект, односно за штедите на средства и нивно алоцирање во подобри услови за настава, дигитализација и слично, им се овозможува на учениците преку дополнителни наставни и воннаставни активности да стекнат нови знаења и вештини кои се од нивен интерес. Сите задачи децата ќе ги завршуваат на училиште, што е олеснување и за родителите. Исто така објаснуваат од образование, наставниците ќе имаат повеќе време да се посветат на учениците и преку индивидуален пристап, а воедно се решава и прашањето со наставниците кои немаат доволен фонд на часови, односно предизвикот со вишокот на наставници, кои според анализите се околу 3000 на број, објаснуваат од образование.